Општина Карпош започнува со изградба на новиот зелен сквер, тука на границата помеѓу Тавталиџе 2 и Нерези. Станува збор за инвестиција вредна скоро 3 милиони денари, средства кои што ни ги доделува владата преку Министерството за животна средина и просторно планирање. Рокот за изведба на овој сквер е 30 дена и оваа површина позади мене ќе биде целосно опремена со нова урбана опрема, нови клупи, корпи за отпадоци, како и реквизити за детски игралишта и ново осветлување. Постоечкото зеленило ќе биде надградено со нови садници и дополнително ќе биде хортикултурно уредено. На оваа локација, токму во април, одржавме и јавна презентација на идејата за новиот сквер, на која што на граѓаните им презентиравме што планираме тука да направиме. Токму ова е начинот на кој што планираме да комуницираме со граѓаните и токму ова е начинот на комуникација со граѓаните кој што се применува и во Европската Унија и ќе стане пракса во наредниот период и во Карпош и во Република Македонија. Општина Карпош и понатаму во наредниот период ќе се фокусира на уредување на микролокациите, особено на зеленилото помеѓу блоковите од згради кои што веќе постојат во Општина Карпош.